Младин Симидер, на ФСК Голак Магдалена Георгиевска од Делчево. Денес ни припадна честа да присуствуваме и да бидеме дел од прекрасната и екзотична планина Кожув во близина на Гевгелија. Им благодариме на организаторите за поканата и се надеваме дека ќе продолжи соработката и продолжуваме понатаму. Јас сум Мартин Ристов и јас сум член на младинската организација од ПСК Голак. Денес бевме во Кожув и го искачивме врвот Момина Чука. Тој беше 1851 метар надморска височина и беше многу забавно. Сега сме овде во село Конско и сме на забава и е многу убаво. Јас сум Нина Мишева, член на планинарско-спортскиот клуб Голак од Делчево. Денес се искачивме на врвот Момина Чука на Кожув и дојдовме на прославата по повод 70 годишнината на планинарскиот клуб Кожув од Гевгелија и моментално се дружиме во убавата природа во село Конско. Планинарски спортски клуб Голак од Делчево. Вчера реализиравме една планинарска маршрута, тоа е за искачување на врв Момина Чука, 1851 метри надморска височина, на планината Кожув, а искачувањето беше по повод 70 години од постоењето на Планинарски спортски клуб Кожув од Гевгелија, каде што бевме претходно поканети и нормално се одзвавме и учествувавме на искачување на овој врв, каде што имаше можности да се искачат два врва, тоа е врвот К92 или Момина Чука. Ние се, значи, одлучивме да го искачиме Момина Чука, така што морам да кажам дека сите наши планинари, посебно младинците, значи, без проблеми и потешкоти го искачи овој врв и покрај тоа што сменивме, значи, три климатски зони, тоа е субмедитеранската, континенталната и планинската клима, каде што и околу самиот врв Момина Чука, значи, имавме и, значи, слаба магла, каде што го правеше амбиентот уште поубав. И потоа, значи, слеговме во планинарскиот дом Томе Шутов Кротки во село Конско, каде што нормално Планинарски спортски клуб Кожув од Гевгелија имаше обезбедено ручек за сите учесници. Нормално имавме доделување на благодарници за учество на овој марш и нормално едно добро, позитивно дружење. Во контекст на ова сакам да се заблагодарам на нашиот градоначалник Горан Трајковски, кој што, значи, ни го обезбеди превозот преку превозникот Рома Транс од Делчево и, значи, сите, значи, ние кои што учествувавме на 70 години од постоењето на Кожув Гевгелија, значи, поминавме еден прекрасен ден. Дале, уште еднаш, молим. Браво, Ива! Браво! Треба да го имате.